Со зголемен број на вработени во Кумановскиот театар ќе се одговори на вкусот на публиката, што не беше случај изминатите години. Поголемиот број актери, драматурзи, режисери ќе значи и поголем број на претстави, но и поквалитетни, велат надлежните. Нашиот ансамбл се зголеми за повеќе луѓе. Многу ни значи тоа што актерскиот дел е зголемен за осум актери во македонска и албанска драма, двајца драматурга и уште двајца режисери за македонска и за албанска драма. Тоскиќ признава дека порано немале доволен број на претстави, но последните две години активно се работи на нивното зголемување. Забележана е и поголема посетеност во театарот. Да кажеме, минатата година, за почетокот на годината, да кажеме, за првите три месеци, оваа година дупло е зголемен бројот. Така да нормално тоа ни значи многу. Така да во периодот кој што следи, сега ќе работиме на поголем број на претстави. Нина Максимова, актерка од Кучани, е една од нововработените во театарот. Дипломирала минатата година на Факултетот за драмски уметности во Скопје, а претходно аматерски се занимавала со глумата. Нејзината прва претстава била Железно небо во 2005 година. Официјално почнав од јануари, значи оваа година, 2015. Ова е мојот прв проект сега, значи прва претстава на Нела Витошевиќ, Жената од минатото, од Шимелфенинг. Кумановскиот театар сезоната ја започна со Брачна игра, а продолжува со уште две претстави финансирани од Министерството за култура. Според надлежните, до крајот на годината се планираат и две детски претстави. Инаку, минатата година кумановци имаа можност да проследат четири претстави од македонската и албанската драма: Мајка храброст, Грдиот, Вечера за глупаци и Седница на парламентот.